Добро утро на сите, каде и да сте. Ганди и неговата мудрост. Кога Махатма Ганди студирал право во Лондон, професор по име Питерс лошо се однесувал со него. Но студентот Ганди никогаш не ја наведнал главата, иако нивните средби биле многу чести. Еден ден, додека Питерс ручал во универзитетската кантина, Ганди дошол со својот послужовник и седнал до него. Арогантниот професор му рекол: „Студенту Ганди, не разбираш. Свиња и птица не седат заедно да јадат.“ Ганди одговорил: „Бидете спокоен, професоре, ќе летнам.“ Професорот Питерс, исполнет со бес, бидејќи разбрал дека студентот го нарекол свиња, решил да му се одмазди на следниот испит. Но Ганди брилијантно одговорил на сите прашања. Тогаш професорот му го поставил следното прашање: „Ганди, ако одиш по улица и најдеш две вреќи, едната со мудрост, а другата со пари, која од двете ќе ја земеш?“ Ганди без двоумење одговорил: „Веројатно парите, професоре.“ Самозадоволно професорот му рекол: „Јас би ја избрал мудроста на твое место.“ Ганди на тоа одговорил: „Па, секој го зема она што го нема, професоре.“ Бесно, избезумениот професор напишал „идиот“ на испитниот лист и му го вратил на младиот човек. Ганди го земал тестот и мирно седнал. По неколку минути се свртел кон професорот и му рекол: „Професоре Питерс, го потпишавте текстот, но не ми ја напишавте оценката. Ако дозволите нешто да ве повреди, ќе ве повреди. Но ако не го дозволите тоа, нештото ќе се врати таму од каде што потекнува.“ Доколку веќе не сте, заследете го овој YouTube канал со притискање на копчето Subscribe. Тоа ќе ви одземе неколку секунди, а за нас ќе значи многу сознанието дека утринските приказни ви се допаѓаат. Ви посакувам прекрасен ден.